Псалм 9. Благодарствена песна поради спасување од непријателите. Те прославувам Тебе, Господи, со сето срце свое, ги известувам сите чудеса Твои. Се радувам и се веселам во Тебе, му пеам на името Твое Севишни. Кога се вратија непријателите мои, се сопнаа, изгубија сила и погинаа од лицето Твое, бидејќи донесе присуда за мене и ме одбрани. Седна на престолот свој судија праведен. Им запрати на народите и загина нечестивиот, името му го затре за сите векови. Непријателот остана сосема без оружје, градовите му ги разруши и погина споменот за нив, но Господ секогаш живее, го подготвил престолот свој за суд. Он ќе суди на вселената по правда, на луѓето ќе им суди право. И ќе му биде Господ прибежиште на сиромавиот, помошник во право време во неволја. Па нека се надеваат на Тебе оние кои го знаат името Твое, бидејќи не ги оставаш оние што Те бараат. Пејте му на Господа кој живее на Сион, кажувајте ги на народите делата Негови, бидејќи Он се одмаздува за крв, ја помни, не ги заборава пискотите на неволниците. Смилуј се, Господи, на мене, погледај како страдам од непријателите мои, Ти кој ме избавуваш од вратата на смртта. За да ги кажувам сите похвали за Тебе пред вратите на керката Сионска и да го прославувам спасението Твое. Попаѓаа народите во јама што сами ја направија, во замка која сами ја наместија се фати ногата нивна. Го познаа Господа кој суди во делата на рацете Негови, грешникот се заплетува. Ке се вратат во пеколот сите грешници и сите народи кои Бога го забораваат, зашто нема за секогаш да биде заборавен сиромавиот и надежта на бедните нема никогаш да престане. Стани, Господи, за да не се засили човекот и народите да примаат суд пред Тебе. Постави, Господи, законоположник над нив, за да разберат незнабожците дека се луѓе, зашто, Господи, се оддалечуваш и не сакаш неволните во право време да им помогнеш. Кога нечестниот се разбеснува, ги мачи бедните бездушно и тие паѓаат во замките негови, бидејќи грешникот се гордее со желбата на душата своја и одбива да биде благословен. Грешникот го дразни Господа за многуте негови гревови, вели дека он не истражува, нема Бог пред него. Патиштата негови се секогаш криви, а судовите Твои се многу високи за да мисли на нив и така над непријателите се гордее. И во срцето свое си вели, нема да минувам од род во род без зло. Устата му е полна со клетви, измами и навреди. Под јазикот негов тежина и пропаст. Седи во заседа со богати, потајно убива невини, очите негови демнат бедни. Седи скришун како лав во пештера, со намера да биде фатен, и кога ќе го фати, го сплетува во својата мрежа. Се смирува, прилегнува и тогаш бедниот паѓа совладан, па вели во срцето свое. Бог заборавил, го сврта лицето свое за да не го види крајот. Стани, Господи Боже мој, нека се крене раката Твоја, не ги заборавај за секогаш бедните Твои. Зошто безбожникот го разгневува Бога? Зошто во срцето свое да вели Бог не испитува? Но Ти гледаш, ти ги забележуваш маките и навредите на бедниот. Бедниот Тебе Ти се предава, Тебе Ти се остава сиромавиот и сирокот, биди им помошник. Сотрија мишката на грешникот и на лукавиот, па да се бара и да не се најде безбожноста негова. Господ е вечен цар во сите времиња, ке ги снема народите од земјата негова. Господи, Ти ги слушаш желбите на бедните, закрепи ги срцата нивни, отвори го увото свое, дај правда на сирокот и на смирениот, па да престане човекот на земјата да задава страв. Псалм 10. Жалење поради недостиг на Божја помош. На Господа се надевам, зошто да и речете на душата моја, одлетај во гората своја како птица. Но ете грешниците го затегнаа лакот, ја притегнаа стрелата своја на тетивата, па од мрак стрелаат на чистите по срце. Ти што си направил, тие го разрушија. Што може праведникот да прави? Господ е во својот свет храм, Господ е на престолот небесни, очите негови гледаат на сиромавиот, вегите негови ги испитуваат синовите човечки. Господ го испитува праведникот, а безбожникот и оној што сака неправда ја мрази душата своја.
На грешниците ќе пушти дожд од разгорен јаглен, оган и сулфур, а силен ветер ќе им биде дел во чашата нивна. Зашто Господ е праведен, ја сака правдата, лицето Негово ќе го гледаат праведниците. Псалм 11. Молитва за помош. Спаси ме, Господи, зашто не остана праведен, зашто се намалија верните меѓу синовите човечки. Суета му кажува секој на ближниот свој, од дволично срце устите зборуваат лага. Нека ги истреби Господ сите соблазниви усни и јазик што се возвеличува. Оние што зборуваат јазикот свој ке го величаме, устата ни е со нас, кој е Господар над нас. Заради страдањата на сиромасите и овкањата на бедните ке се кренам сега, вели Господ, ке го спасам оној кому сакаа да му напакостат. Зборовите на Господа се зборови чисти, сребро во оган исчистено од земја, 7 пати пречистено. Ти, Господи, ке не одбраниш и ке не запазиш од овој род и довека, нечестивите одат наоколу според возвишеноста своја, многу си им допуштил на синовите човечки. Псалм 12. Безнадежна состојба и молитва за помош. До кога, Господи, сосема ќе ме заборавиш? До кога ќе го одвраќаш лицето свое од мене? До кога ќе размислувам во душата своја и ќе жалам во срцето свое дење и ноќе? До кога непријателот мој ќе се издига над мене? Погледај, чуј ме, Господи Боже мој, просвети ги очите мој, за да не заспијат некако со сон смртен. Да не рече непријателот мој ко надвив, гонителите мои ќе се зарадуваат ако почнам да премалувам. Јас пак се надевав на Твојата милост, срцето моје ќе се зарадува заради спасението од Тебе, ќе му пеам на Господа кој ми направи добрини и ќе го воспевам името на Завишниот Господ. Псалм 13. Воздишки за помош од Господа. Рече безумниот во срцето свое, нема Бог. Се развратија луѓето, извршија гнасни дела, нема кој да прави добро. Господ погледна од небесата со внимание кон синовите човечки, за да види има ли кој го разбира и го бара Бога. Сите се застранија, сите станаа лоши, нема кој да прави добро, нема дури ни еден. Зар нема да се вразумат сите што вршат беззаконие, кои така го јадат народот мој како што јадат леп и кои не го призовуваат Господа? Таму ќе се уплашат тие од страв, каде што нема страв, зашто Господ е во родот на праведните. Вие се подигрувате со сиромашниот, но Господ е негова надеж. Кој ќе му даде од Сион спасение на Израелот, кога Господ ќе ги врати заробените од својот народ. Тогаш нека се зарадува Јаков и нека се развесели Израелот. Псалм 14. Кој е достоен да стои пред Бога? Господи, кој може да престојува во Твоето живеалиште? Кој може да настане во Твојата света гора? Оној што оди непорочно, што врши правда и во срцето свое говори вистина. Кој не клевети со јазикот свој, не прави зло на ближниот свој и не го навредува ближниот свој. Ништо жене пред него оној што е злобен. Господ ги слави оние што се бојат од него, кој кога се колне на својот ближен не порекнува. Кој не го дава среброто со лихва и не прима подкуп против невин. Кој така постапува, нема никогаш да се поколеба. Псалм 15. Добро наследство на светиите. Пази ме, Господи, зашто на Тебе се надевам. Му реков на Господа, Ти си Господ мој, моите добра Тебе не Ти се потребни. На светиите кои се на земјата Негова им направи многу добрини и се што сакаа да имаат. Се намножи немоќта на оние што одат кон крвави жртви. Јас нема да ги принесувам нивните крвави приливи и со устата своја нема да ги спомнувам нивните имиња. Господ е дел на моето наследство и од чашата моја. Ти си оној кој го воспоставува наследството мое. Мегите ми паднаа на најубавото, зашто наследството ми е најубаво. Ке го благословувам Господа кој ме вразумува, па дури и ноќе ме учи мојот внатрешен глас. Секогаш го гледав Господа пред себе, зашто Он е од мојата десна страна за да не се поколебам. Заради тоа се возрадува срцето мое и воскликна јазикот мој, па дури и телото мое ќе почива во надеж. Оти Ти нема да ми ја оставиш душата моја во пеколот, ниту пак светецот Твој да види распалјање.
Ти ме ги покажа патиштата на животот, со радост ме исполнува Твоето лице, вечно блаженство е во Твојата десница. Псалм 16. Праведникова молитва. Услиши ја, Господи, правдата моја, чуј го гласот на молбата моја, прими ја молитвата моја, што не излегува од лажлива уста. Од Твоето лице нека излезе судот за мене, очите мои нека ја видат вистината. Ти го искуша срцето мое, ме посети ноќе, со оган ме провери и не најде неправда во мене. Човечки дела нека не зборува устата моја. Поради зборовите на устата Твоја, чекорев по патиштата тешки, утврди ги стапките мои на патиштата Твој, за да не ослабнат нозете мои. Кон Тебе викам, зашто Ти ке ме чуеш, Боже, преклони говото свое кон мене и чуј ги зборовите мои. Покажи ја чудесната милост Твоја, Ти кој ги избавуваш оние што се надеваат на Тебе, од оние што се противат на Твојата десница. Пази ме како зеница на окото, засолни ме под сенката на Твоите крила, од лицето на нечестивите кои ме напаѓаат, од непријателите на душата моја што ме обкружуваат. Тие срцето свое го затворија, наоколу со устата своја гордо зборуваат. Гонејќи ме, сега ме обколуваат, тие ги управија очите свој за да ме соборат на земја. Тие се како лав, подготвен за лов и како лавче кој стои во потајни места. Стани, Господи, пресретни ги и обори ги, спасија душата моја со својот меч од нечестивиот. Од оние, Господи, кои ги има малку на земјата, раздели ги во нивниот живот, и од она што е сокриено Твое, ке се наполни стомакот нивни. Откако се наситија синовите нивни, од вишокот оставија и за децата свој. А јас пред лицето Твое ке се покажам во правда, ке се наситам кога ми се покаже славата Твоја.